Татко и син се убиените во Челопе, ка полицијата најде три пиштоли на местото на двојното убиство, што се случи вчера. Увид на местото на убиството извршиле јавен обвинител и увидна екипа на СВР Тетово, при што биле пронајдени и одземени пиштолите. На 27 декември околу 14 часот и 30 минути во село Челопек Тетовско полициски службеници од СВР Тетово полициско одделение Жоровјане го лишиле од слобода лицето со иницијали ИИ на 59 годишна возраст од село Челопек, постапувајќи по пријава дека околу 14 часот и 10 минути во селото со огнено оружје ги усмртил неговите роднини. ФДЖ 52 години и МДЖ 28 години ја го повредил, а ДЖ 54 години сите од истото село. Осумничениот кој исто така бил повреден од огнено оружје, бил приведен во полициска станица и пренесен во клиничката болница Тетово за укажување лекарска помош. Еден пиштол е одземен од приведениот, а останатите два биле пронајдени во непосредна близина на починатите ФДЖ и МДЖ. Министерот Спасовски вчера наведе дека причини за двојното убиство се нерасчистени имотно-правни односи. Станува збор за некакви нерасчистени имотни односи во едно семејство. Тоа се првичните сознанија кои што ни ги пратија колегите од терен. Очекуваме дека наскоро ќе се заокружи целиот тој процес и ќе имаме детални информации. По наредба на јавен обвинител, телата на починатите биле дадени на обдукција, а по целосно расчистување и документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава.